Повеќе од 5 години бил тајно следен и наблюдуван од Југословенската тајна разузнавачка служба. Во 90-тите години Иван Соколов бил дел од раководството на ВМРО-ДПМН, поради што, како што вели, бил наметена удба. Соколов проговори во јавноста за неговиот политички прогон. Вели дека е само една од јадниците жртви на комунистичкиот систем, чие што следење, како што тврди, не завршило со независноста на падот на комунистичкиот режим, туку продолжило и по осамостојувањето, се до средината на 2000-та година. По моето досие се спомнува во неколку документи дека уште од моето доаѓање 89-та за прв пат во Македонија, дека сум проявил интерес кај службите, и постојат белешки каде што се спомнува моето име за контакти со определени лица. Понатаму, интензивно решение за отпочнување на моето досие 95-та година и е дерегистрирано во 2000-та година. Што значи дека? И додека била мојата партија на власт, од 98 до 2000-та година, јас се уште сум бил работен од служби. Неговото досие содржи 256 страници и едно од вкупно 202 досиеа кои беа објавени во едицијата Црните страници на УДБА. Моето досие содржи 256 страници, од кои што многу налози, многу предлози, многу решенија за следење и наблюдување. Читајќи го досието внатре, ќе видите дека има многу работи кои што се неважни, релевантни на тоа што сум го работел. Јас како подсекретар тогаш на ВМРО-ДПМН, навистина шетав низ Македонија, навистина се среќава со многу луѓе, навистина си обавувах мојата партиска задача, но сето тоа очигледно дека некој го сваќал во сосема друга конотација и тоа го искористил за да понатаму јас во животот ги почувствувам тие неправди кои што се случувале, а не сум воопшто бил свесен зошто се случуваат. Повеќе од 10% од македонското население во периодот од 1945 година, како што тврди Соколов, било наметана тајни наблюдувања од страна на комунистичката разузнавачка служба. Голем број луѓе, па дури и цели семејства, како што вели тој, биле обработувани од тајните служби само затоа што се ракувале или разговарале со него. Ако се погледне сериозно во документацијата, ќе видите дека луѓе станале жртва на тој систем само заради тоа што се ракувале со мене. Ке видите дека началник на полиција бе распоредуван неколку пати за тоа што само дошол се потпрал на моето рамо. Само заради тоа и му пишувале дека тој е негов човек, дека тој работи со него, работи за него и така. Значи, абсурдни ситуации каде што сум се качил во нечие возило и човекот е обработуван. Целото негово семејство е обработувано само заради тоа што се поздравил со мене и заради тоа што такви се десетици, може би и 20 случаи на луѓе кои што јас не ги познам, случајни луѓе, кај што сум разговарал со нив и тие се ставени во бубањот на обработка на службите. Досијата од оваа едиција ја прикажуваат идеолошката пресметка на комунистичките тајни служби со луѓето кои пристапувале кон идеологијата на ВМРО-ДПМН. И како што беше посочено на самата промоција, истата представува темелно ископување на вистината и сведоштво за големиот и нескршлив македонски дух.